Стадион. Емисија за вашата вистина. Точно. Тука носам пред мене документи кои што сакам. Само да ги... внимавајте што зборувате, затоа што во ваше време сите овие работи се дадени, па после тоа... Па не е баш во моје време, во време на некои претходни структури на ВМРО ДПМНЕ, кои што, нели, гледаме сега се во добра соработка со Зоран Заев, така што би стакал тука да направам јасна дистинција. Саша Мијалко. Јас не бев тогаш нити министер, нити бев еден од челните луѓе на партијата, нити премиер, други беа министри, премиери и челни луѓе на партијата. Вие сте сега против изградбата? Јас сум на Иловица. Апсолутно, и тоа го кажав во кампањата како носител. Против тоа што ВМРО ДПМНЕ тогаш како дозвола го има дадено на само на Иловица. Јас сум против отварање на рудник таму затоа што ќе уништи целиот тој крај таму. Јас тоа го кажав јавно во парламентарни изјава во рамки на изборите како носител на четворката и кажав дека ќе направиме она што сака народот. Значи, тоа што сака народот, тоа ќе го правиме. Народот очигледно не сака. Е, сега, што се случува? Во тек на 2019 година, со дозвола од Комисијата за заштита на конкуренција, која што е владино тело, Euromaks е продадена на сомнителна фирма регистрирана во Кајманските острови, веројатно луѓето никој што слушнале за Кајмански острови, наречена Galena Resources Equity Limited, и тоа е овој документ. Што е интересно? Интересно е дека таму каде што е регистрирана оваа компанија, се регистрирани уште ни помалце, ни повеќе, уште 22.000 компании и претседателот на Соединетите Американски држави, господинот Барак Обама во тоа време, зборува дека се работи за најголемата шема за перење на пари. Тоа е оваа зграда во која што е регистрирана, гледате, прилично мала компанијата. А во таа зграда се регистрирани ни помалце, ни повеќе, туку 20.000 компании. Ова е текст на познатиот Daily Mail вестник во Велика Британија, каде што вели, председателот Обама еднаш сугерираше дека Угланд Хаус, како што се вика куќата, симболизира нешто погрешно во однос на даношните рајови. И велеше дека во таа зграда има 20.000 фирми. И вели, или ова е најголемата зграда во светот, а гледаме дека не е воопшто голема, или се работи за најголемата шема за перење пари, односно за одбегнување на данок. Е, сега, на оваа адреса е регистрирана фирмата која што ја презема Иловица. Што е следно интересно? Таа фирма, Galena Assets Management, во моментов поседува 53% од Иловица. Значи станува доминантен собственик со 53% оваа фирма од Кајманските острови. Таа фирма, Galena Assets Management, го поставува за директор на Иловица Иван Вутов, за кој што јасно вели дека е нивни представник во бордот на директори на Иловица. Ова е Иван Вутов. Она што е интересно за Иван Вутов е дека е син на Цоло Вутов, еден од најбогатите луѓе во Бугарија, близок пријател на актуелната власт во Бугарија, а за него е кажано дека во рамки на Galena, тука се уште два документи, во рамки на Galena тој има доминантно учество, односно овие 53% да поедноставам, најверојатно се собственост на Цоло Вутов, кој што го поставува својот син Иван Вутов за директор на Иловица. Е, сега што е интересно. Че не случайно верувате, кажувате дека почнуваат судовите да се однесуваат поинако. Тоа сакам да кажа. Што е интересно? Откако се... можам да ви забележам Кајмански острови, кажавте. Че почнале и овие да се специализираат како ВМРО, што вие бевте специјалисти за... Не, беа овие други век кои што се сеа во коалиција со Зоран Заев и веројатно им кажуваат како да ги прави работите, односно вака лекција му даваат. Но, она што е интересно е дека следодна околности, почнувајќи од април 2019 година, завршувајќи со октомври оваа година, кога влегува ова лице како директор на Иловица, коинцидира со случајната одлука на Вишиот управен суд, кој што реши работата со Иловица да врати од почеток, со цел таму да може да се копа, односно таму да има рудник, па сакам да јавно поставам прашање,
дали е само случајност тоа што Зоран Заев ветил рудник на Бојко Борисов, тоа што рудник не се дозволуваше да се отвори, ама откако влегол сомнителен капитал од Кајмански острови, а за директор влегува бугарски државјанин син на еден од најголемите бизнесмени во Бугарија, најднаш судот носи различна одлука. Ова е прашањето на кое што очекува одговор голем дел од Источна Македонија. Ама не било доволно и тоа за да се симне ветото. Стадион. Емисија за вашата вистина.